Здраво деца. Добредојдовте на YouTube каналот на literatura.mk каде што ги читаме најубавите и најинспиративните приказни за деца. Нашиот денешен избор е оваа книга насловена како приказни за момчиња кои не се плашат да бидат поинакви. Станува збор за навистина неверојатни и вистинити приказни за момчиња кои што успеале да го променат светот без притоа да убијат ниту еден змеј. Ова е мојот денешен избор. Бил Гејтс, роден 1955 година. Нема причина зашто човек би сакал да има компјутер во својот дом. Изјави еден богат бизнисмен пред повеќе од 40 години. Бил пак го мислеше токму спротивното. Тој сметаше дека еден ден во секој дом ќе има компјутер. Тоа сега изгледа толку логично, но во тоа време не беше така. Во тоа време компјутерите беа големи колку шпорет и немаа никакви интересни функции. Беа толку скапи, што само големите компании можеа да си дозвола да ги купат. Но Бил имаше среќа. Неговото училиште потпиша договор со една од тие компании, што значеше дека децата смеа да го користат нивниот компјутер по неколку часови секоја недела. Уште од почетокот Бил беше воодушевен од сите можности. Заедно со неговиот најдобар другар Пол Ален, почнаа да бегаат од часови и да се кријат во собата каде што беше компјутерот, какирајки го за да добијат повеќе време. Кога имаше само 15 години, Бил создаде програма што го броеше потрошениот интернет сообраќај, што ја продаде за 20.000 долари. Откако Бил матурираше, татко му го притискаше да студира право. Бил се запиша на правниот факултет, но не успеа да му се посвети. Не можеше да престане да мисли на компјутерите. Си замислуваше како тие би можеле да станат прозорец кон се што би сакале да знаеме за светот. Па се отпиша од факултет, му се јави на стариот школски другар Пол и заедно ја основа компјутерската компанија Microsoft. Повеќето компјутери во светот сега користат Microsoft. Тоа го направи Бил еден од најбогатите луѓе на светот. Со цел разумно да ги троши парите, со неговата сопруга Мелинда основаа хуманитарна организација и заедно им помагаат на луѓето ширум светот да добијат пристап до чиста вода и храна, нудат помош при итни случаи и природни катастрофи, обезбедуваат образование, лекови и библиотеки. Еве го Бил Гејтс. Одема понатаму. Бојан Слат, роден 1994 година. На одмор во Грција, 16-годишниот Бојан нурна во блескавото море, пресрекен што ќе плива меѓу јатата екзотични риби. Но Бојан се шокираше. Речи си да не можеше да види риби. Гледаше само пластични кеси. Сакаше да дознае зошто. Кога се врати дома, Бојан почна да истражува и беше изненаден од тоа што го прочита. Секоја година се повеќе пластично ѓубре завршува во океаните. Пластиката ги труе животните како желките, фоките и птиците, а исто така може да ја проголтаат и рибите, кои ние потоа ги јадеме и така внесуваме отрови. Сиот пластичен отпад се трупа во купишта ѓубре, кои животните не може да ги избегнат. Едно од најголемите, големото ѓубриште во Тихиот океан, е двојно поголемо од површината на Соединетите Американски држави. Бојан сакаше да го промени тоа. Се фати за работа и создаде нов вид океански чистач, кој ќе биде поставен во водата и ќе го собира пластичното ѓубре што ќе го носат морските струи. Некои научници беа скептични дека изумот на Бојан би можел да функционира, но по цела година тестови тој им докажа дека може. Луѓето беа толку импресионирани што неговата компанија собра над 30 милиони долари за да почне со работа. За 10 години Ocean Cleanup двојно го намали големото ѓубриште во Тихиот океан. Во 2014 година, Бојан стана најмладиот човек која доби титулата шампион на земјата. Се надеваме дека за време на неговиот животен век ќе може повторно да се врати во истото море и во Грција, онаму каде што почна се, и да гледа илјадници прекрасни риби како пливаат низ водата, бистра како солза. Се надевам дека уживавте во овие две вистински приказни кои што ќе ви послушат како инспирација и вие да размислите што корисно и паметно би можеле да направите, да придонесете, да речеме, за почиста животна средина, да помогнете некому или да смислите нека гениална идеја која што на луѓето околу вас ким голесни животот. Доколку ви се допаднавме, кликнете лайк и subscribe. Ви благодарам на вниманието.